Основното училиште Невена Георгиева Дуња од општината Киселавода од понеделник продолжува со онлайн настава. Одговори за ова денеска побара колешката Елена Милошевска. Елена, која е причината за ваква одлука? Ние се обидовме да добиеме одговори од директорот на училиштето која е причината преди која дечињата од понеделник одат на онлайн настава, но кога дојдовме во училиштето, тој не беше тука, не пречека вработените, само накратко ни одговорија дека е отсутен, односно дека е на боледување. Исто така и вработените не сака да откријат повеќе детали зошто дечињата од прво до трето одделение целосно се префрлат на онлайн настава. Но за разлика од нив, родителите вела дека добиле одлука, односно известување од училиштето дека станува збор за превентивна мерка поради зголемениот број на заразени, како и поради влошината состојба со вирусот во училиштата во земјава. Но дали родителите се согласуваат дечињата целосно да се префрлат на онлайн настава, слушаме од анкетата која подготвивме. Ради ковидот, мој другар се разболел, фател корона. Има некој? Има корона. Па ако ситуацијата е таква да треба да се затвори, да. Каде смета дека можат повеќе да научат? Тука на училиште. По тоа нема дилема, тоа е јасно. Па не би требало да учат онлайн, ама не знам. Тоа е одлука на државата. Во ред е само онлайн да бидат или? Па не е во ред. Елена, што велат од општината, побарали ли и други училишта ваква дозвола да преминат од настава во училиште на онлайн настава? Дали останатите 7 училишта кои се наоѓаат на територијата на општина Кисела Вода од понеделник ќе одат целосно на онлайн настава, ќе се знае утре. Првиот човек на општината Темилковски вели дека утре заедно со сите директори ќе имаат онлайн состанок и ќе одлучат како понатаму ќе се одвива наставата во училиштата. Но сепак според него многу позагрижувачка е состојбата во градинките. Тој вели дека во двете градинки кои се наоѓаат на територијата на општината има вкупно 9 дечиња кои се позитивни на вирусот. Сепак повеќе детали слушаме токму од неговата изјава. Утре имаме свикано состанок или поточно актив на директори да видиме и целосната состојба и во другите училишта доколку има потреба и таму да се донесе одлука за целосна онлайн настава, бидејќи пред се здравјето на најмладите ни е приоритета, кажавме здравјето и на наставниците и на секој жител на нашата општина и на државата. Така, слушнавме што вели градоначалникот, инаку според проценките на општината има околу 120 дечиња од прво до трето одделение кои всушност немаат услови за да учат од дома. Причините се секако различни, дел од нив немаат компјутери, дел воопшто немаат интернет, но исто така има и дечиња чии родители се на работа и нема да има кој да ги чува од понеделник дома. Тие се информациите кои ги имаме на оваа тема, јас повеќе детали најавувам во дневник во 19 часот. Така, Елена Милошевска, ти благодарам за ова вклучување во овие вести. Секако многу повеќе детали и ставовите и на Министерството за труд и социјална политика ги очекуваме во централниот дневник.